Корисниците од улицата Будимпештанска во општина Карпош утре од 12 до 13 часот ќе останат без напојување со електрична енергија. Од 9 часот до 11 часот без струја ќе бидат и корисниците од улицата Макајовски, број 36 и број 39, и од улицата Црвена вода, број 36 во општина Центар. Од 9 до 13 часот корисниците на делови од улиците Ѓуро Салај, Алекса Демниевски, под улица 19 и Даутица во општина Ѓорче Петров. А од 8:30 до 12:30 часот корисниците од улиците Илија Димовски Гоче, Кресна, непарните броеви од 9А до 19А во општина Аеродром. Како што информираат од Регионалниот центар за управување со кризи на град Скопје, причина за прекинот во снабдувањето со електрична енергија е изведувањето планирани технички зафати во дистрибутивната електромрежа од страна на екипи на ЕВН Македонија.